Крушево во 2023 ќе биде спортски и културен центар во Македонија. Градот ја доби титулата Град на културата, а тоа значи голем број културни настани преку целата година, изложби, концерти, театарски претстави. Освен тоа, Крушево го очекуваат светско првенство во змејарство, државни првенства во параглајдинг од девет европски држави, трофи со теренски возила, аутдор фестивали, пливачки маратон, балканско првенство во џудо, фудбалски турнири, вело и планинарски тури. Ова лето ќе се бара место повеќе во овој град, а тоа го потврдуваат и самите угостители. За разлика од ланската година, јас можам лично да кажам дека веќе резервациите се при крај за оваа летна сезона. Има голем број на резервации, голем број на побарувања. Дали Крушево има капацитет да ги прими сите овие гости кои што се очекуваат оваа година? Мислам дека ќе има капацитет, а и да го нема тој капацитет, мислам дека ќе придонеси да луѓето се поттикнат да инвестираат повеќе во зголемување на сместувачките капацитети. Ќе, еве, од изминатите години сите свативме дека Крушево може да живее од туризам. Дел од гостите веќе ги пополнија нашите капацитети, веќе се резервирани. Очекуваме и нови најави за престојната сезона, посебно во делот на параглајдингот. Па 80% гостите се од адреналинските спортови, претежно од параглајдингот. Крушево полека станува една од најатрактивните дестинации во Македонија, односно станува дестинација за четири сезони. Ако порано Крушево важеше за место каде граѓаните на Македонија доаѓаа само во зима и за 2 август, или пак за по некој викенд, таа слика веќе одамна е променета. Крушево го најде својот рецепт, иднината ја гледа во развојот на алтернативниот туризам. Оваа година ја развиваме не само локалната економија на градот, туку и регионалната економија, зборувам за цел Пелагониски регион. Ќе имаат бенефит не само окружните или подалечните општини како што е Битола и Прилеп, ќе имаат и Кривогаштани, со тоа што дел од параглајдеристите слетуваат во околните општини на Пелагонискиот регион. Активниот туризам во последните години на светско ниво иде во подем. Тоа значи дека се насочивме онаму каде што ги следиме светските трендови, каде што привлекуваме таргет групи од тој аспект. Алтернативниот туризам станува моторот за развој на крушевската економија, кој има големи перспективи во иднина.